Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија. Во периодов, поготово после 27 април, сосема оправдано кај сите луѓе постојат изливи на емоции, претежно се тоа негативни. Секој ден сега во Македонија бара вина во некој друг и од тука мислам дека сепак треба да се почне од некои појдовни точки, каде сме и како понатака. Па од тука јас пред 3 дена прва работа кај мене секако дека како и кај секој нормален човек постоја дилеми, што понатака, што во кој правец ќе се движиме сега како држава, како држава и како народ. Но една дилема сосема ја имам од страното во глава и таа воопшто не се ни има ни појавено, а тоа е дека во Македонија постои само еден и единствен национален лидер, тоа е господинот Никола Груевски и тоа го тврдам од повеќе причини. Првично, затоа што сите резултати кои што ги има направено, тој како политичар во овие минати, колку имам веќе 20 години политички стаж, се огромни. Никој тоа нема да нити ги оспорува, а и во едно време колку да се обидуваат, а ке се обидуваат многу тоа СДС и Сорос да го прават, нема да успеат во тоа, а тоа се бројките економските показатели, социјалните показатели, односно напредноста во земјоделието, во здравството. Значи, сето тоа е нешто кое што на господинот Груевски му дава огромен кредит и конечно најголем рейтинг во македонската јавност, поготово кај македонското население. Под македонско население, оние кои што се етнички македонци говорам. Таа популарност ја нема кај албанскиот дел. Втора работа, што сакам да ја потенцирам околу тоа е дека ВМРО ДПМН под лидерство на господинот Груевски има 10 победи од 2005 до 2016 година направено и при тоа да подсетам дека и на последните избори на 11 декември 2016 година повторно, не така убедлива, но со 20.000 разлика, победа си е победа, ВМРО повторно победи. И покрај сите притисоци, кампањи, СЈО и што се не, кое што сето тоа претходеше. Од тука мислам дека таа е таа основна оска позади која што јас како Александар Пандов со сигурност знам дека ќе застанам и ќе движам понатака во политичкото делување. Вториот дел кој што тоа е веќе тој статус, а тоа е дека доста често сега слушаме критики према ВМРО, дека ВМРО го предала, ја предала Македонија, ВМРО го предала македонскиот народ. Тие луѓе кои што тоа го пишуваат, повторно ќе кажам сега, кај населението постои огромни емоции и постои оправдана и нервоза и револт и се, но тоа пред да го напише некој, тој не ја знае воопшто македонската историја. Тој не знае дека ВМРО е единствената организација, единствената политичка сила била, е и ќе биде околу која што исто така како единствена оска секој еден патриот, секој еден македонец, секој еден човек кој што ја сака и посакувал во минато време Македонија да биде држава, а сега да обстоиме и да се надградуваме како држава, биле и потекнувале од ВМРО. ВМРО има поминато турско, бугарско, српско, италијанско, германско, комунистички период, па не сега во овој период и конечно сите тие да ги подсетам дека еве и јас сум едниот од тие, но ВМРО и господинот Груевски беше токму тој кој што подсетуваше дека Македонија се наоѓа во многу тешка политичка криза, дека
отворена е Пандорината кутија, дека Зоран Заев нуди се и се што и дека има пазарено албанизација на Македонија, двојазичност, службен јазик албански и ред други работи кои што најотворено беа укажувани. Ако ВМРО ДПМН ги нема 63 пратеника, еве 61 пратеник, дека сите тие работи може да бидат реализирани од Заев и од албанските политички партии. Сега, од кога резултатот го гледаме дека ВМРО има само 51 пратеник, никој не може да очекува дека Груевски самиот, исто неговата партија, дека постојат магично стапче има сега кое што може да ги смени приликите. Приликите се такви и тие останати пратеници во координација и оркестрирани од сценаристот, кој што сите го гледаме, сите го знаеме, сите мислам зборено и зборено. Па не биле посочувани сега исто така критики се вртат, не биле посочувани. Како не биле посочувани? Ако зборено и зборено е какво сценарио ќе биде, кои стојат позади, кои луѓе, кои организации, сето тоа беше кажано. Резултатот е и беше и е таков каков што е, а тоа е да ВМРО има само 51 пратеник, но од друга страна тоа пак исто така на ВМРО не му дава право сега на ВМРО ДПМН не му дава право за и покрај сите настани кои што се случија Бојана да седи пасивно. Сепак јас преку тие статуси мојата намера била да укажам на тоа дека господинот Груевски и ВМРО ДПМН се тие две и политичка партија и политичар, односно национален лидер, позади кој што сите патриоти сега повторно треба сплотено да застанат и да заземат стратегија како понатака. Како понатака? Сега на потеке председателот Иванов со оглед на тоа што се избра председател на собранието, за неговиот избор легитимен или нелегитимен, ништо подоцна во оваа емисија ќе продискутираме. Што очекувате сега од председателот Иванов со оглед на тоа што чинам дека сите очите на јавноста се вперени кон председателскиот кабинет? Па, моите очи, морам да бидам искрен, не се вперени веќе во председателскиот кабинет. После 27 април ние имаме ситуација во која што е најпред очи на цела македонска јавност беше извршен државен удар. Тоа беше пренесено преку Facebook во живо. Сега еве и околу тоа постојат ваква реакција кој имало ако онака се постапело. Јас тврдам, а тоа го кажа дента и Зоран Заев, дека ако не го направеа така, тоа пошто ритуал изгледаше, тоа не беше избор на председател, тоа беше као ритуал на некоја секта да се собрала, дека тој ритуал ќе го направеа дали во бифето, дали во некој тоалет ќе се пикна, повторно со телефоните на Facebook во живо и што е најжално и најболно, а тоа е она што се случи, а тоа е дека истиот тој ритуал ќе беше верификуван од Американската амбасада и од амбасадата на Европската унија. Поточно од нивните тука овластени представници. Веднаш беше поставен изборот на После тоа Бојана, дали мандат дал господинот председателот Иванов или не дал мандат? Еве, јас тебе те прашувам, мислиш ли дека нешто тоа ќе смени? Дали ние сега имаме ситуација во која што против устав, против закон, против се е избран и си се нарекува, а официјалните представници на Соединетите Американски држави и на Европската унија и го ословуваат председател на собрание на Република Македонија, тоа е Талат Джафери. Значи, ако имаме таква ситуација за тоа, по кој основ мислиш дека истите тие сега пратеници повторно каде ќе ја бираат таа влада и неважно е за нив, ама неважно е нити за официјалните представници на Соединетите Американски држави и Европската унија, истите тие ќе ја признаат таа влада. И они со тие луѓе ќе комуницираат. Значи во таа ситуација тоа е лична одлука на председателот Иванов
дали ќе го даде или нема да го даде мандатот. Но јас ја уверувам македонската јавност дека тоа нема ништо да смени, можеби само поголемо задоволство ќе им направи да американскиот амбасадор као гувернер тука на некоја сојузна држава се прошета и да го, како на времето монархиите со мачот која им ставале на рамењата на некој свој починет, така ќе го овласти, предпоставувам, Зоран Заев, дека тоа е новиот премиер. Тоа така ќе биде се до некои нови наредни парламентарни избори, во кои што јас сум сосема уверен дека македонскиот народ и сите македонски граѓани ќе го казнат ова квислишко однесување на Заев, СДСМ и албанските партии. Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија.